Общината Чешино в Лешево веќе е во подолг период на подготовки, значи со веќе со кризниот штаб ги утврдивме сите критични места каде не се. Со помош на владата на Република Македонија и на дирекцијата за заштита и спасување веќе има машина на теренот што веќе работат. Общината Чешино в Лешево во вчерашниот денешен ден набавивме вреки заполнени со песок, значи ќе бидат распределени по сите населени места кои се критичните, значи вклучително од Жигианци, Уларци, Чешиново, Чифлик, Облешево, на сите е поделено вреки заполнение со песок, на местата каде што ќе нема песок, значи општината ќе обезбеди песок и самите граѓани тука апелирам што може да излезат во пресет на тоа нешто. Се надевам дека циклонот Давид нема да не фане толку многу, ама со ние пак да бидеме подготвени. Една од најкритичните точки, значи тоа е најнискиот дел на целата котлина, значи тука е вливот на река Брегалница, во река Брегалница се влива Злетовска река и ободниот канал што ги абсорбира сите води од Осоговијат. Според мои податоци, некаде имаме собирање на вода околу од 15 до 20 милиони кубни вода. Тука ни е еден главен, ја викам и артерија на цела Источна Македонија, тоа е главниот пат А3, каде што поминува и затоа се овие мерки поголемени и повеќе внимание обрануваме сега на Злетовска река, за да не отсечеме Источна Македонија со овие поплави. Веќе земјата е заситена, значи од дождовите од март месец, кога почна 2014, кога за прв пат почна и кризниот штаб, кога го имавме, континуирано веќе во целата година постојано ги имаме овие врнежди, значи водата е веќе подземните води се подигна, значи не абсорбира самата вода не се абсорбира. Тука еден голем апел би сакал да кажем и до граѓаните да излезат во пресред, значи се работи за нивните домови, за целиот бедекет што го собираат преку целата година, да си ги санираат, стоките што ги имаат да ги стават на посигурни места. Ние како мала општина, како рулна општина, што имаме со јавното комунално предпријатие и со луѓето што ги имаме, излаваме на теренот колку што можеме, ќе помогнеме.